Се наоѓаме моментално во местната заедница Борис Бастеро, каде што сакаме да промовираме дел од нашите проекти кои имаме намера во наредниот 4-годишен мандат да ги реализираме. Во нашата изборна програма имаме предвидено дека ќе извршиме асфалтирање на патот на помеѓу улицата 25 мај и улицата Борис Бастеро и секаде каде што има потреба ќе се постават тротуари. Ќе асфалтираме улицата Максим Горки, која ги спојува улицата Иван Милутинович и Прилепска. Исто така ќе реставрираме и зградата на местната заедница Борис Бастеро, каде што ќе се користи за центар за одржување на бесплатни курсеви за млади и возрасни. Улицава Максим Горки е целата судупки, не е поправена долги години. Исто така има проблем со фекалната канализација. И очекуваме од новата локална самоуправа ова сето да се санира, да се поправи, да не бидат подобри условите за живење.